Бизнисмени од Македонија и Бугарија заеднички ќе освојуваат странски пазари. Деталите за ова претставници од бизнис секторот, стопанските комори и влади на двете држави ќе ги дефинираат на заеднички форум во Штип. Целта е да видиме како соседни земји и пријателски земји, прво да ја продлабочиме нашата соработка, да ги искористиме сите предности што може да ги даде една земја членка на Европската Унија, како што е Бугарија, и да видиме како можеме нашите стопански субјекти, нашите компании од Република Македонија, заедно со бугарските, и користејќи ги сите оние предности на Република Бугарија како членка на Европската Унија, да настапиме на трети пазари и на европскиот пазар. Досега соработката меѓу двете држави главно беше фокусирана на меѓугранични проекти. Вкупно од 2007 година наваму со европски пари само во источниот регион се реализирани околу 40 проекти вредни 6,1 милион евра. На повеќе проекти и пари двете држави се надеваат со објавувањето на вториот повик за користење на средства од европските фондови со важност од 6 години и вкупен буџет од 20 милиони евра. Ќе бидеме концентрирани најголем дел на инфраструктурни проекти, односно на модернизација и осовременување на инфраструктурата, односно на поврзувањето помеѓу овие два региони. И ќе се насочиме и кон останатите сфери од живеењето, како што е образовниот процес, ќе овозможиме да подобра комуникација помеѓу образовните институции и во Република Бугарија и во Република Македонија, нивно здружување и овозможување на поквалитетно образование. Каде во целиот план е интересот на Штип? Ние како Штип ја гледаме шансата да ја понудиме нашата ТИР зона за доведување на нови инвеститори, бидејќи имаме голем број на плацеви кои се на располагање и кои ќе овозможат отварање, брзо отварање на фабрики, градење на фабрики по многу поволни услови, како што ги дава владата. Морам да кажам дека ќе се претстават и наши компании од Штип, а многу значајно е дека ќе имаме претставници на Бугарската банка за развој и нашата банка за регионален развој. Ова ќе значи како поволно да се искористат сите оние кредитни линии кои доаѓаат од Европската Унија. Форумот ќе се одржи на 23 и 24 јуни, а на истиот ќе присуствуваат главно претставници на извозно ориентирани компании од областа на текстилството, винската и прехрамбената индустрија.